Почитувани јутуб пријатели, стречно ве поздравувам сите вас кои го гледате каналот Австралијски живот, посветен на имигрантската приказна од овде од Сиднеј, од далечната Австралија. Нашето јутуб дружење го продолжуваме и ова година. Се надам дека ќе имам голем број на исто така интересни гости кои ќе сакат да го споделат нивното имигрантско искуство со вас на овој јутуб канал. Ако имате некакви прашања или било што ви интересира во врска со Австралија, слободно напишете ги долу во коментарот и ќе се обидам на најдобар можен начин да ви одговорам на тие прашања. Е сега моментално сме 10 јануари. Ова е времето кога австралијаните го користат за својото годишен одмор, така да луѓето обично меѓу 20 декември до таму негде неизменично крајот на јануари заминуваат на годишен одмор. Во продолжение на ова видео ќе ви покажам снимки на еден туристички хотспот овде во Австралија од источниот брег наречен Голд Кост, едно место кое е доста во тренд во последните можда 15-20 години нарочито. Едно видео имав можда пред 5-6 месеци со едно чиче тука во години и ми вика рече вие младите многу сакате да шетате, рече сакате да дојдете Голд Кост, Мелбурн, сакате ваму таму многу шетате. Ние рече на времето рече не шетавме толку. Можда е во право, али од друга страна е доказ како времето знае, значи стилот на живење да се мени во многу краток, релативно многу краток период. Имале динамики кои денеска ги нема повеќе, значи луѓето се младите сакаат да шетат. Значи, ова е местото кое ни го опишува, како што веќе спомнав, еден од нашите имигранти овде, кој едно видео кој го снимав во последните 5-6 месеци, кажа дека нашинците кои дошли во 50-те, во 60-те, во 70-те години не многу биле по шетањето, значи биле претежно стационирани во местата каде што живееле, фокусирани на работата, на заработката. Ова е тој туристички центар кој се развил овој град во на вистинска смисла на зборот би рекол последните 50 години. Значи ова е градиште споредно со Македонија, али ако се работи за австралијски услови, број може да негде околу 500-600 илјади жители, значи ајде речеме една големина колку Скопје, скоцкано во еден австралијски принцип. Знаете, во Австралија сите градовите се во принцип на мали селца, мали населени места, споени во едно, исто така и во Сиднеј. Сиднеј е огромен град, значи еден гигант кој е составен од 4-5 мали градчи на селца кои биле во то време и сега нормално со зголемувањето на населението преминал во еден огромен град. Ова е дел од атмосферата овде во срцето на рајот на сурферите. Значи, растојањето од Сиднеј до Голд Кост е негде околу 1000 километри, што е истото растојање ако се патува јужно кон Мелбурн. И сега во Австралија, ако одите јужно, значи дека ќе биде поладно, ако одите северно, ќе биде потопло, значи обратно е од разлика од Европа. Значи овој пат се движиме северно од Сиднеј, ако се одлучи човек да вози, негде околу отлика 9 до 10 сати, ако се патува со мали деца, тоа сум го искусил многу пати, па и сигурно ќе ви земи повеќе од 10 сати. За разлика од возењето, сигурно дека исто така можете да летате. Јас многу пати имам спомнато дека во Австралија аеродромите се како една врста на автобуска постојка споредени со Македонија, пошто во секој време од денот се лета, не знам колку стотици, можда и илјадници летови се креват и се спуштаат од еден аеродром. Во времето кога патувате е државен празник, или е Нова година, или Великден, или Божик, рачуните дека цените ќе бидат покачени. Во нормални услови една карта од Сиднеј до Мелбурн или од Сиднеј до Голд Кост, значи до едни дестинации каде што се стигнува со максимум еден сат летање, картите се обично околу, ајде кажеме 100 до 150 долари во еден правец. Да одите до Голд Кост и да се вратите во два правци, ќе ве кошта од 200 до 300 долари, но во зависност во кое време од дено летате, ако летате наутро, може ќе ви кошта 150 долари, ако се враќате, да кажеме, со последниот лет, обично тие последни летови се наефтини. Ако летате во времето кога летат сите, ќе ви кошта нешто повеќе, ајде да кажеме, по 150 долари од во еден правец, али ништо во споредба со тие државни празници. Значи, картите не се исти во текот на целата година. Некогаш се многу пристапни, некогаш се многу скапи. Значи, едно 4 члено семејство да лета за Мелбурн на државен празник, сигурно дека ќе ви кошта негде околу меѓу 2 до 3 илјади австралијски долари.
златниот брег. Нема врска никакво злато, не мислам никога да некогаш било пронајдено злато, ништо слично како во Бугарија златните песоци. Поред мој вкус е многу добро и убаво место и за сепак и за живење, за туризам. Веќе да не станува збор, пошто за туризам е секако деке, мислам дека е едно од најубавите места за живење во Австралија. Кога луѓето дебатират кој е најубав град во Австралија за живење, обично дилемата е измеѓу двата неголеми економски центри во Австралија, помеѓу Сиднеј и Мелбурн. Али заради некоја причина се изоставува ова преубаво место според мене и според многу други. После Сиднеј, пошто јас сум покрај Битола, сум љубен во Сиднеј, Сиднеј е едно преубаво место, особено со географската положба, значи лежи на безброј заливи, значи тие мали островчиња, после со тие знаменитости, оперската куќа. Кога веќе станува збор за тоа второ место, јас би го сместил Голкост на тоа второ место, бидејќи просто ми се допаѓа и мислам дека ова место ќе биде едно од главните водечки дестинации, дали за живење, дали за туризам во наредните, ајде да не претерам, па 10 години. Моментално Сиднеј е најскапиот австралијски град, али се предвидва дека за во блиска иднина приматот за најскапо место за живење од Сиднеј ќе биде преземено од страна на Голкост. И единствена работа која нема да ви се бенди се, значи ако спораме за негативните работи на ваквите места, е воопшто дали има негативни работи, али негативна работа можам да издавам само невреме. Овде, значи ако се деси невреме, може да биде катастрофално. And can I ask that you please use those hubs as much as possible? One of our biggest challenges in the system at the moment is... It wouldn't be New Year's Eve without fireworks. Some even catering to those who can't make it all the way to midnight. The skies will light up at Mindari Marina, City Beach Foreshore, Gloucester Park and Rockingham and Mandurah Foreshores. Инако ова е плажата Surface Paradise, во превод рајот на сурферите. Ако добро се сеќавам, како дете во Битол имаше там некои нискобуджетни сериали од филмови од Австралија, рајот на сурферите. Ако добро се сеќавам, мислам дека се работи за истото место. Стварно мислен скера за сурферите, пошто има огромни бранови кои стварно ги задоволуваат потребите. Новие спортисти кои се занимаваат со овај екстремен спорт, кој не е ни малат се најбен, 24 сати во денот патрулира полиција по тие летни месеци, да кажам, почнувајќи од декември, јануари, февруари. Ова место е преполно со луѓе, имаат премногу, мислам, службите, областените служби како полицијата и како брзата помош, имаат премногу работа во своите раце во текот на овие летни месеци. Место кој изобилува со ресторани и храна од секаков тип, е одбравме еден ресторан кој го запознавме сосем случајно и храната беше одлична и мислам дека немаше ни потреба да одиме во некое друго место, макар никогаш не е надмет да се проби различна храна, али храната која ја дегустиравме во тие недела дена беше исклучително добра. Е сега веќе кога смеке храната, постојат и две македонски места каде што може да се јади наша храна. Го најдов телефонот на социјалната мрежа, се пробав да резервирам маса, али добив одговор дека моментално се во екот на сезоната и многу имаат работа и дека нема слободна маса. Тоа беше одговор кој го добив од еден од рестораните. Имав намера да пробаме да дегустирам нивната храна и така натаму, значи да го представам тој бизнис. За моја несреќа не можевме да најдеме слободен термин, така да се надевам дека во блиска иднина, кога ќе се вратиме назад во Голкост, ќе можеме конечно да ги запознаеме за овие луѓе. Кога веќе станува збор за цената, една ноќ во Голкост ќе ве кошта во сезона, значи зборам за хотел, од негде од 500 до 1000 австралијски долари од вечер. И, значи се работи за една сума која не е ни малце наивна, ама од друга страна па живееме во Австралија. Кога ќе земите во предвид дека Сиднеј е еден од најскапите градови за живење во светот, сосем ја оправдува и таа цена. Е сега освен хотелска соба може да изнемувате исто така во тренд е Airbnb, значи луѓето ги изнемуваат своите апартмани. Може да го имате цел апартман за вас или цела куќа или било како со цел да заштедите некој долар, или некои луѓе одат исто така изнемуваат и живеат со тие луѓе кои изнемуваат тие станови, тоа е нивни личен избор.